протестирам затоа што ова судство од капа на власта, до кај имам информација од луѓе што ми каже дека има по Скопје се врти група луѓе кои се представуваат во име на Мијалков да ги решаваат овакви случаи како мојов и ова. Да. Очекувате физички напади? Може да ме убијат, ама да ме заплашат, не. Јас сум од едно скопско мало каде не постои страх.